Добро дојдовте во најновата епизода на Return Time. Од денес па натаму вие епизодите на Return Time ќе ги гледате токму во Македонската опера и балет. Наш денешен гостин е Тонио Сан, еден од нашите, па можам да кажам и најдобри урбани артисти, рапери и хип-хопери. Ќе видиме како ќе се снајде во нашите 90 секунди и какви одговори ќе ни даде. Тонио Сан. Yeah! Еве ме овдека со Абдула Денис, понеко вагина, јас сум као пенис. А зашто е јас ко... Ајде нешто друго, не ми се свиѓа ово. Одново? Да. Денис Абдула и Тонио Сан, ја од Чаер, Чаирчанец од север, Северџан. Е, зашто е од вакво? Пушти го битот сега, гледај. Цело време се прашувам зошто на пазар не ми даваат фискална сметка на теските. Пробав да си најдам други сијалички и земав и другите сијалички, ги земав и ги купив тие сијалички, пошто немав други сијали. На пазар ги нема, пошто ти... Тони, каде бе? Антонио! Како се викаш? Антонио. Сигурен ли си? 80%. Дали по ќошеви се пикаш? Не. Сигурен ли си? Не. Графит во Скопје? Џабе кречите, уште ја сакам. Омилен стрип артист? У моментов ми е GP. Омилен рап артист? Тупак. А што мислиш за трап музиката? Не. Чаер или Мичурин? Ако играат фудбал, Чаер, ако играат баскет, Мичурин. А, Скопје Север или Чаир? Тоа ти е некако ист дуксер, само со капулјаче или без капулјаче. Професор или рап и хип-хоп? Професор и рап хип. Што си го бутнал брат ми бе? Рекол малиот Иса со пубертетски глас. Што сакал да каже? Пшуја ти ние руна масанена. А, стрип или бит? Стрип. Кец или двојка? Двојка. Во ниже поле со себе би земал што? Катан. Зошто? За секој случај ако треба да се берат јаболки. Дали те има фатено контрола во 57-ца? Да. А, суканица или јафо? Суканица. Кај да купам ризла на парче у Чаир? Немам појма. Некаде после два испадна будала голема. Запиша во своите списи Елвир Мекич. Што сакал да каже? Валјда дека ќе отвора бизнис со обравци. А, дали си помина добро во овие 90 секунди? Да, изгледа. Дечки, Тонио Сан.